Традиционално како локална самоуправа сме тука да го одбележиме овој голем ден, значи патронен празник на Основното училиште Кире Гавриловски Јане. Се работи за народниот херој, еден од 15-те народни херои кои што ги има Прилеп од Втората светска војна, значи Кире Гавриловски Јане, кој што е загина токму на овој ден, 9 мај 1944 година, значи пред 73 години. Како локална самоуправа ни претставува задоволство што сме тука, посебно во ова училиште, затоа што во изминатиот период се инвестираше многу, се со цел да имаме одлични услови, како што спомна и пред малку и директорот, значи за постигнување на резултати не само на регионот, на Прилеп, туку и на државно и па дури и на меѓународно ниво. Тука само на кратко би споменал дека за прв пат од постоењето на училиштето кое што започна да функционира во 60-тите години, имаме ново централно греење, благодарение, значи, на работата на ова локална самоуправа во соработка со училиштето и да го најавам исто така големиот проект кој што го имаме за во иднина, значи новата спортска сала која што е наред да се гради, значи изградивме четири, веќе таа е петта која што би требало да ја имаме во Основното училиште Кире Гавриловски Јане и, значи, да искористам оваа можност да им посакам, значи, на вработените, значи, на децата уште поголем успех, а нормално тоа ќе биде и сатисфакција и за нивните родители. Чествувањето на патронниот празник на нашето училиште оваа година започна со пригодна програма организирана во Домот на културата Марко Цепенков во петокот, но оваа година на барање на публиката, односно на родителите, програмата ја изведовме уште една вечер за прв пат во постоењето на нашето училиште и на големо задоволство на сите нас, програмата беше одлична. Продолживме со организирање на литературно читање, спортски натпревари, ликовни натпревари и потоа се продолжи, се пристапи кон полагање на свежо цвеќе пред спомен плочата на народниот херој Кире Гавриловски Јане и каде што се изведе и пригодна програма. Понатаму продолживме на полагање на цвеќе на пистата на могилата на непобедените. Како училиште можеме да бидеме задоволни од работата која што ја имаме изминативе години, затоа што училиштето инфраструктурно, но пред се организациски се подобрува од година во година. Доказ дека добро работиме, дека ја спроведуваме каузата на Кире Гавриловски е тоа што училиштето има реализирано многобројни проекти со цел подобрување на условите за работа и учење, а исто така доказ се и многобројните освоени награди на учениците на општински, регионални, државни, па и меѓународни натпревари. Денот на нашиот патрон, Кире Гавриловски, спомен плочата на хероите, а тоа е оддавање почит и благодарност кон хероите. Пламените јазици на пожарот, но не згасна и никогаш нема на нашето училиште, господин Николче Кузевски, да се Прилеп, драги колеги наставници, драги ученици, ето на нашиот патрон. Велат, големите луѓе се раѓаат на големи датуми. Кај нас, а и ширум светот е познат како Ден на победа. Животот на момчето со лавовско срце. И Круме Волнаровски во оваа куќа, опколени од бугарскиот окупатор. Учениците од 9-то 5 одделение.